Директорот на Агенцијата за млади и спорт Маријан Спасески денеска на македонските ракометни репрезентативци Наумче Мојсовски и Филип Миркуловски им врачи плакети за постигнатиот особен успех и придонес во спортот. Спасески на денешната средба им се заблагодари за сето она што го имаат направено за македонскиот ракомет и за македонскиот спорт воопшто. Вчерашниот натпревар против Чешка имаше една посебна уникатност од два аспекти. Најпрвен, бидејќи се потврди фактот дека не постои репрезентација која што не може да се победи, не постои резултат кој што не може да се достигне. И второ, бидејќи победата, иако беше сладка, помалку беше и горка, знаејќи дека уште на самиот почеток на надпреварот, тоа ќе биде последен надпревар за двајцата наши спортски великани, луѓето кои што со својата посветеност, упорност, работа, со своето однесување, покажа и докажа како треба да се носи репрезентативниот дрес и беа вистински пример за сите останати спортисти. Наумче Мојсовски и Филип Миркуловски се нашите ракометни великани, кои што верувам дека ќе остават траен белек и во македонскиот ракомет, и во македонскиот спорт воопшто. Како држава и како народ не задолживте и со вашите репрезентативни настапи покажавте како гордо и достоинствено треба да се носи црвено-жолтиот дрес, како треба да се игра со срце и да се гине на терен, и верувам дека сте вистински репер за сите млади спортисти и идни ракометари. Откако ги добија плакетите, македонските ракометни херои испратија порака до своите наследници на теренот и до македонската публика. Убав гест од страна на Агенцијата за млади спорт. Стварно е доста значено за нас како спортисти, како ете долгогодишни репрезентативци, кои што според мене доста сме дали за оваа држава. Ги задолжихме младите да дават и они, има доста добри таленти, не се сомнено во нив, дека и они ќе продолжат да ги следат нашите чекори, да не носат на големи светски европски надпрерувања, и се надаваме те ќе го исполнат и нашиот сон, што ние не го исполнивме, ќе не однесат на Олимпијада и како еден колективен спорт, кој што е според мене најдобар во Македонија, број еден спорт, ќе се радуваме и понатаму. Вчера покажа дека ракометот уште е број еден во оваа држава. Покажа дека може ова генерација уште со некои помладувања, и видовме дека Македонија како една мала држава, една мала нација, може да се носи со секого, со едни големи веле сили. И се надевам дека младите ќе продолжат ова. Благодарност уште еднаш до агенцијата што, ео, јас 18 години сум репрезентативец на нашата држава. Една голема пажна за нас, еден голем момент кој секако мислам дека ините генерации ќе продолжат да го негуваат ова. Спасески изрази надеж дека тие нема прерано спортски да се пензионираат и дека нивната работа во спортот и ракометот тука нема да застане, туку напротив, целокупното знаење и искуство ќе го пренесат на младите генерации.